Бидете трпеливи и многу скоро ќе бидете изненадени, одговори председателот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски на прашањето што се случи со најавите за формирање ново парламентарно мнозинство. Неодамна подпредседателот на партијата Александар Николовски рече дека им се потребни уште тројца пратеници. Бидете трпеливи и се надевам дека многу скоро ќе бидете изненадени. Пријатно. Или непријатно. Или ќе има консензус и или ќе се слуша тоа што го кажува опозицијата, или ќе се случи во државата да имаме ваква ситуација. Или се разбира предвремени парламентарни избори, или конечно на крај четвртата опција ново, постабилно парламентарно мнозинство. Но пред само неколку дена, подпредседателот на СДСМ Мухамед Зекири во писмена изјава за ТВ-21 порача дека можно е други партии да им се приклучат во власта. Со нашите политики и реформи кои ја водат земјата напред и стратешките движења на владата кон Европската унија и со полноправното членство во НАТО, очекуваме да се зголеми парламентарното мнозинство, всушност да имаме поддршка и од другите партии. Тој ова го кажа по повод спекулациите дека е можно алтернатива да биде дел од парламентарното мнозинство. Како што објави ТВ-21 пред неколку дена, официјално СДСМ не упатила барање, но Скендер Еджепи од оваа партија вели дека е разговарано, дека Заев сака алтернатива да влезе во владата. Меѓутоа, тоа нема да се реализира доколку понудата не важи и за Алијанса за албанците. Не кеми коалицион Алијансен. Не мунд боеми несер пјес е пуштетит, ветом мене офер че да бе ште пробашкат альтернатива за Алијансас. Инаку пратеничкиот состав на ВМРО-ДПМН и коалицијата броја 44 пратеници, а заедно со опозицијската Алијанса за албанците со 8, потоа Алтернатива со 4 и 20 пратеници од Левица, вкупно имаат 58 пратеници, а за ново парламентарно мнозинство им требаат уште токму тројца пратеници, колку што рече Николовски.